Викендов каратистите на карате клубот Партизан од Кочани учествуваа на меѓународниот карате турнир во Власотинце, Република Србија. Екипно, каратистите на Партизан го освоија второто место, а Василија Христиќ беше прогласена за најдобар борец во Власотинце. На натпреварот во Власотинце, Србија, се закитив со две сребрени медали во кати и во борби во категоријата плус 45 килограми и го освоив пехарот за најдобра такмичарка во борби. Сега се подготвуваме за Тигар, кој ќе се одржи во сабота во Скопје и се надеваме за злато. Јас се гледам како успешна каратистка понатаму и верувам дека ќе имам уште многу успеси. Каратистите на Партизан освоија четири златни, шест сребрени и 24 бронзени медали во двете категории, борби и кати. Златни медали во категорија борби освоија Димитар Јакимов во категоријата до 70 килограми, Ангел Паунов во истата категорија, Кристијан Грозданов до 35 килограми и Ѓорги Петров до категоријата 45 килограми. На турнирот учествуваа 480 натпреварувачи од Србија, Бугарија и Македонија.